Овде сме како дел од проектот ова е Македонија, Македонија за сите, да поразговараме со жителите од овој регион. Од Цапари се ноѓаме во едно од најубавите села во регионот на Битола, од Пилистерско село, во кое со луѓето ќе се запознаеме и за нивните маки, за нивните проблеми. Да ги посетиме местата, да ги запознаеме со актуалната ситуација. Пред се во држава да побараме и помош и поддршка во секој случај. Наредната година очигледно ако нешто не се случи во меѓувреме, ќе имаме избори. Да го побараме пак велам поддршката, ова зло кое сите не едноставно не мачева цела актуелна состојба и актуелните сега збитнувања кои се најактуелни со изградбата на автопатиштата за која ве ние како делот тука и Битола Прилеп, не сме информирани многу што ќе се дешава, знаеме само дека ќе се прави некаков автопат за кој огромни средства се издаени уште во непочнато да се гради, меѓутоа еве вам не сме ни информирани ни како ќе оди таа траса, каде ќе оди траса, само дека некој вели дека ќе има автопат. Јас слушнав дека ќе се кради на големо. Е па сега тоа ќе видиме, тука сме зато така дека ќе се кради на големо. Велам да ги превенираме тие работи додека уште може да спасиме од држава тоа што може да се спаси. Се надевам дека граѓаните веќе се свесни за сето разнебитување кое се дешава тука. Тука сме велам и со претениците, ќе ја кажат и со состојбата во македонскиот парламент, со дел од тимот се и директорите на јавните претпријатија да ја објасниме цела актуелна состојба и да побараме велам и ваши мислења за сето на бам и локалните проблеми кои се секако за вас можеби најбитни.